Почитувани сограѓани, се бориме со пандемија од коронавирус, но и со пандемија на лажни вести на ДПМН. Глумат загриженост, а и кршат мерките за заштита. ДПМН и Христијан Мицковски, во време кога сите се борија со првите закани од коронавирусот, лажеа дека биле направени 100 теста. Од тогаш до сега се направени повеќе од 30.000. Мицковски и ДПМН лажеа дека 140.000 граѓани останале без работа во тој период. Институциите излегува со податоци дека во почениот термин од 8.100 лица останале без работен ангажман. Мицковски и Наке Чулев лажеа и безмалку се надпреваруваа кој ќе каже поголема лага. За случајот со теретана, Чулев велеше дека не биле ракавици, туку оција во светлината, а Мицковски пак дека имало некакви боени ракавици. Сите функционери на СДСМ, кои имаат добиено решение за самоизолација, ги почитуваат и задолженијата беспрекорно се спроведуваат. И нашиот сограѓанин Миле Левков, повторно, во негов кукузилски и малариски стил, си прави филмови на сметка на граѓаните. Поради здравствената криза, на граѓаните им поделивме повеќе од 2000 маски. Поделивме стотинак пакети и ќе продолжиме со акциите според правилата и на начинот соодветен за заштита на спречување на заразата. Нашето раководство во услови на криза работи за граѓаните по правила кои се утврдени од страната на влада на СДСМ. Најодговорно тврдам дека сите протоколи се запазени при секоја средба, а состаноците со подпредседателот, кој е позитивен, или со дел од раководството, не сме имали. Секој што имал контакти, како што видовте на телевизија и во изолација и тестира. Како партија, повеќе пати покажавме совесност и почитување на протоколите, па макар цела влада била во карантин. Левков, дали мислиш дека за ситни политички поени некој ќе си го ризикува своето семејство и своите најблиски? За ваква глупост да смислиш треба да си подготвен да ја направиш, на што ти очигледно си. Во кое својство повикуваш на тестирање? Како епидемиолог, лекар, плукаш по своите сограѓани и поентираш на сметката на здравието на луѓето. Приказните имаат крај. Исто како што дојде крај на твојата. Лагите се обезличени. Заедно со граѓаните можеме и знаеме, затоа одиме на избори и враќање во нормала, каде одговорноста ќе биде на прво место. Им посакувам брзо оздравување на нашите сограѓани, кои се позитивни на COVID-19 и убеден сум дека ќе успееме. Заедно ќе го осовладаме невидливиот непријател. Затоа сите да носиме маски, да држиме дистанца и редовно дезинфицираме. Да го штитиме нашето здравје, а со тоа ќе го заштитиме здравјето на тие околу нас. Воедно најавувам дека против Миле Левков ќе биде поднесена кривична пријава до надлежните институции.